три, четири, пет, пет плус. Пожар! Пожар! Спасувајте, бргу! Гори се! Леле, леле, едвај чекам, едвај чекам да дојдат. Сега сите се уплашени, велат сигурно: „Гори кај Цветко, гори кај Цветко.“ Гледајте сега, гледајте. Бројам. Пет плус, пет, четири, три, два, еден. Цветко! Цветко, дојдовме на помош! А, леле, гори! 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 Каде, каде, каде? Леле! Каде? Еве го! Тука! Гори! Пожар! Каде, каде? Па, пожар! Ете го таму е, Марија! Ете таму! Таму! Виви, јавувај се! Јавувај се на пожарна, нека дојде! Немој, не, не, не се јавувај! Добро, каде? Бргу, ете таму гори! Гори! Каде гори, Цветко? Ние Бргу, бргу, мешај, мешај малку, Виви, мешај! Мешај! Да не гори манџа. Еве го! Гори, гори, Марија! Марија! Вода, носиш вода? Носам. И? Испрскај го, Цветко, Марија, тој да не гори. Ама не горам веќе! Да. Цветко? Пука, ка, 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 ка. Што правиш, Цветко? Пука, ка, ка, ка. Што правиш? Пукнав од смеење, Виви. Како можеш да се смееш кога има пожар некаде? Е, каде има пожар? А? Па ти рече дека има пожар, викаше: „Пожар, пожар, помагајте.“ Е, реков, ама нема пожар. Чекај, чекај. Марија? Марија, нема, не. Ама јас се шегувам. Мешај, Виви, мешај додека зборуваш. Тоа воопшто не е смешно. Се загриживме, си помисливме дека нешто ти се случило. Што ми се случило сега, што ми се случило? Тоа не е убаво, Цветко. Слушаш ли? А убаво е да си седам дома, да ја мешам летната манџа и да ве гледам како играте фудбал долу? Цветко, таков беше договорот. Имаме гости, ти треба да направиш ручек. Ама мора да признаете дека убаво ве зезнав. Цветко, воопшто не не зезна убаво, нели, Марија? Да, тоа беше многу лошо. Помислив дека навистина нешто се случило. Дојдовме со вода, со противпожарен апарат, во пожарна сакавме да се јавиме. Мешај, Виви, мешај. Марија, сакаш малку да мешаш ти? Ајде, мешај додека си тука. Ајде. Се тука. У, да ви кажам. Виви. Леле, што ми е убаво. Цветко, тоа воопшто не е убаво. Па добро, воопшто не е убаво. А кажи ми ти, убаво ли е вие долу да играте фудбал, а јас тука да седам и да мешам ова летна манџа? Цветко, разбери ме. Значи, така беше договорот. Марија ќе ни дојде на гости на ручек, ти да направиш специјална летна манџа. Така, ти додека го правиш ручекот, ние ќе си поиграме фудбал. Марија си ја меша манџичката, па може и таа да помогне малку. Така ли е, Марија? Сакаш малку да бидеш ти готвачка? Еве, сега ќе биде готвачката. Цветко, значи, своите обврски не треба на други да ги префрлаш. Готвачката Марија, погледни, види, погледни како убаво меша манџичката, летната манџичка. Марија, остани ти тука. Цветко. Јас и Виви ќе одиме да си играме фудбал. Цветко, чекај, чекај. Што чекај сега? На нас ни е Марија гостин, така? Да. Ти треба да ја направиш ручек, затоа ја поканивме? Да. Да. И што сега не е во ред тука? Па досадно ми е. Цветко. О, Марија, сакаш да останеш тука да ја мешаш манџичката, јас и Виви да одиме да играме фудбал? Не. Не, зошто не? Не сака. Ама ќе ти дадам малку од зачинот за смеење. Крени ја раката. Цветко, значи разбери ме, не смееш да лажеш дека има пожар. Тоа е сериозна работа и воопшто не е смешно. Добро, веќе нема да лажам. Ветувам веќе, еве, веќе нема шанси да лажам. Кој да лаже? Јас да лажам? Никогаш. Ветуваш? Никогаш, ветувам. Добро. Ветувам. Манџичката ќе ми загори. Марија, Марија, бргу, бргу. Немој сега вистински пожар да направиш. Виви, Виви, сакаш да пробаш летната манџичка? О. О. Чекај малку. А? И многу убаво мириса. Да. Да. А, Марија, сѐ уште не е готова, кога ќе биде готова. Сега вака, ние да продолжиме да си играме надвор. Да. Ти да продолжиш да ја мешаш манџичката. Добро. Добро? Добро. Штом ќе биде готова, ќе не викнеш. Важи, ќе ве викнам, ама јас сама Ми се игра со вас. Ама сега што да правам? Мораш домашните обврски прво да ги завршиш, па потоа има играње. Добро. Така ли е, Марија? Да. Добро, Виви, добро, Марија. Добро? Добро. Ветуваш? Ветувам. Нема да викаш пожар? Нема да викам пожар. Добро. Добро. Ајде, ако ни направиш многу вкусен ручек, после може да си играш со. Добро. Добро. Ајде, ајде. Одете. Одиме. Одете. Ова ќе го земам да го вратам ако некој е во вистинска неволја, Да. а не како тебе, Цветко, Цветко. На, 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 на. Еден, два, три, четири, пет. 5 плус.